Македонец во Австралија се најде на насловните страници. 76-годишниот Борис Трајков, кој меѓу нашинците е познат по својата хуманитарна дејност, е обвинет дека од парите што родители му ги плаќале за згрижување на деца, тој си купувал цигари, алкохол, па дури и лекови за еректилна дисфункција, пишува ABC. Судот бара сега тој да врати повеќе од $1 милион. Во пресудата изречена минатата недела се истакнува дека нема трага за повеќе од $200,000 американски долари во готовина што Трајков ги повлекол од банкарската сметка на здруженијето. Трајков е поранешен радио новинар, бил еден од основачите на мултиетничката Словенска социјална асоциација, која обезбедува поддршка за постари мигранти од поранешна Југославија. Тој бил одликуван со орден на Австралија во 1991 година за својата работа со македонската заедница. Трајков се опишувал како капетан и основач на центарот. Окружниот суд слушнал дека биле уплатени повеќе од $1,5 милиони во готовина од родителите за грижа на деца помеѓу 2013 и 2016 година, но само $56,000 биле депонирани на банкарската сметка на асоциацијата во текот на истиот период. Трајков купувал алкохол и за ресторанот на ќерката во вредност од $44,000. За време на испрашувањето тој признал дека купил алкохол за ресторанот Нова Европа, користејќи пари од сметката на здруженијето. Тој исто така кажал дека некои од парите биле потрошени во социјалниот клуб на кој бил член, но дека биле вратени. Во истиот период Трајков потрошил повеќе од $150,000 од парите на асоциацијата за мода, долна облека и накид и повеќе од $45,000 за летови и сместување во Мелбурн и Сиднеј.